Цените на градежните материјали се стабилизираат, но градежниот сектор нема намера да ја намали и цената на становите. Од градежната комора се децидни дека цените на становите нема да се вратат на нивото од пред кризата. Секако, стабилизацијата нема да биде на онаа цена на која сме навикнати, туку цената ќе биде одраз на она што компаниите реално трошат дополнително и колку е голема побарувачката. Така што очекуваме некоја стабилизација, но на цена повисока за 20 до 25% од таа пред кризата. Вели Андреа Серафимовски, претседател на Градежната комора при Стопанската комора. Во второто тримесечие од 2022 година, цените на становите во Македонија остварија годишен раст од 16,5%, што е рекордно зголемување во изминатава деценија. Во четвртото тримесечие од лани, растот изнесуваше 11,4%, а во првото тримесечие од годинава 12,5. Од 2011 година наваму цените на становите се зголемени за 26,6%. Поради ова, но и поради растот на каматите на стамбените кредити, се очекува намалување на побарувачката на нови станови.